Малешнет вести. Голем помор на риби во Брегалница кај Делчево. Мртви мрени кои безживотно лежеа на дното на Брегалница по течението на центарот на градот, предпладнево ги алармираа делчевските рибари. Мирише ми на киселина рибата. Најмалку може да има 10 кила тука. А да не идеме од другата страна, доле контејнерите, доле Циганскиот мост. Од Делчевското риболовно друштво тврдат дека се работи за голем помор на риби. Не можеме точно да прецениме колку е поморот на рибата, меѓутоа е голем поморот. Сеа во килограми не можеме ништо да ви кажеме. Мислам дека поморот на риба или некои машини се перени со киселина, нешто и така. Надлежните инспекции експресно се појавија на теренот. Не знам јас од што е причината, гледам овде дека има извесна количина на умрени риби. Претпоставувам, ама не сум сигурен дека е погоре кај црквата работи трактор гасеничар, го рамни коритото и ако некој од нив има, да речеме, смачкано. Сепак поморот на рибите во делчевскиот дел на Брегалница се повторува постојано, велат рибарите, но санкции досега нема за никој, а главен проблем е што овој дел на реката нема концесионер. Тоа се случува веќе пети, шести пат, досега имаме пријавувано повеќе пати, меѓутоа, за нечија среќа, за наша несреќа, сѐ уште не е откриен виновник. Многу сме револтирани и тоа е, значи, страшна работа. Лани беше така, сега е истата ситуација. Значи, треба да се преземе нешто, надлежни треба да преземат нешто во врска со тоа. Мострите од изгинатите риби ќе бидат испратени на анализа. Тие треба да ја докажат причината за денешниот помор на рибите кај Делчево.